Богу векови во темина си била. Многу земни сказни, знаеш земјо била. Многу страдања на рамена си здра. Многу жртвени за слобода си да. На сите и на учесници со штрајкот со глад и децата која представа цела Македонија етникум.
Първият штрайк беше 24-та минатата година. Бехме исто неколко. Така требаше да биде, мора да биде бројот ограничен ради ситуации. Оваа година повеќе спе, ќе биде 48 часа. Кога мојо заигра и срце да се јас би рекол Аирлија Штрајк, Штрајк со глад за името Македонија. Велам Аирлија затоа што ова е еден од оние реални штрајкови, што вреди да се штрајкува со глад за името на нашата држава Македонија. Заедно со сите овие прекрасни убави луѓе, поддржуваме вториот штрајк, се надаваме последен за неменување на нашето име Македонија. Многу луѓе се бореле, гинали и страдале за ова парче земја, што значи дека Македонија е вечност, само ние сме на поминување тука. Не сме никој да се дрзне да го смени името Македонија. Живее Македонија! Господи помилуй, Господи помилуй. Јас сум Јовче Стефан, давам поддршка за штрајкувачите и за штрајкот и сметам дека името Македонија во никој случај не треба да се промени, бидејќи влезот во Европска унија и во структурите на НАТО е помала вредност отколку зачувувањето на името. Јас сум Милица Василевска, учесник во штрајкот со глад за непромена на името на Македонија. Убаво би било кога би можеле да се сплотиме сите македонци. Да не се откажеме од нешто што е најважно за нас, значи името наше македонско. Бидејќи само така ќе успееме да ја пробудиме свеста на сите од страна. Да не се мешаат во нашите работи, бидејќи името е навистина белек наш,
идентитет наш кој не би требало никој да го менува. Јас сум Васил Тошанов, по потекло сум штипјанец, потекнуо од една од најстарите штипски фамилии и семејства, кој што секогаш била на македонската предоба. Во минатите времења моите биле репресирани, но никој пат во фамилијата никој не сме се откажале од нашата идеја за Македонија, за македонството. Искрено, од се срце го поддржувам овој штрајк, еден сум од учесниците со овие прекрасни луѓе, за идејата да не дозволиме никаква промена на македонското име, на македонскиот идентитет, зашто единствена е вистината дека Македонија е вечна, па макар тоа на никој од западниот свет да не му е мило и драго, меѓутоа ние мораме да обстоиме на своето. Втори штрајк со 48 часа, оди по нормално, да речеме, добри услови, штрајковачите се добри, издржуваат, никој нема желба за јадење, вика може да продолжиме и 48, не него и 68 часа. Прво да им се заблагодарам на сите штрајковачи кои се толку упори да го докажеме тоа наше енергетско, да речеме, поле, дека е големо, широко, да ни се проклучат много, много, да речеме, македонци кои сакат да задржиме оваа земја, оваа парче земја, овој наш јазик, единствен на светот, што македонските, да речеме, светители има дадена писменост на милиони други, не само во Македонија и Европа, да речеме, и на кај ли не во светот. И замолувам сите кои се занимават против својот народ, против Македонија, да престанат да ги извршуваат тие туги наредби за пари, зашто тоа е страшен проклет систем кој се, да речеме, се пренесува од ген на ген. Јас затоа ги нареков овие наши душмани, своји против своји енергетски канибалисти, кои собствениот ген го јадат и на крајот завршува, да речеме, во голема пропаст, или ќе гледат како нивните деца страдат. Јас сум Страхија Новески и идејата да учествувам во овој штрајк со глад е да се даде побуда и потик на народот да истрае во отпорот на секаква идеја и секаков обид за прифаќање на промената на името на државата, на името на јазикот и на македонскиот идентитет. Јас сум Васил Илјов. Се наоѓаме на площадот Македонија, пред споменикот на големиот македонец од Тавор, управда Вистинијан, Истинијан или Јустинијан I. Тој е еден од великаните на македонската цивилизација. Денес дојдов со посебна цел да изразам поддршка на сите овие што гладуваат за да не се промени името Македонија. Македонската цивилизација има палеолитски континуитет најмалку од 100.000 години пред наша ера. Македонското име е старо најмалку 77.000 години. Македонците од секогаш биле, се и ќе бидат само македонци. Ние не можеме да бидеме друго освен македонци. Затоа сите овие притисоци што се прават за промена на името, не бирајќи ни средства, ни методи, мислам дека нема да успеат и тврдо сум убеден дека македонскиот народ нема да дозволи да станеме ние една подкошурувачка монета на ова политика за глобализација и на сите овие уцени кои ни се стават за да влеземе во Европската Унија. Како што реков, ние сме македонци и секогаш ќе бидеме македонци. Јас сум Зарица Костадиновска и ова го правам за моето дете, син ми, Петар, за да може да расте и да живее слободен во неговата татковина, во Македонија, бидејќи е роден како македонец и така сакам да живее цел живот. Истото му го посакувам на сите родители да го направат за своите деца, за да може Македонија да обстане како што нашите предци ја предвиделе. Срекна и слободна. Ога вардар тече и европска мер, околу света сила.
сум Рубен Смуратовски и сакам да изразам мојата целосна поддршка кон овие луѓе кои заради мене и заради вас, сите кои што слушате сега и гледате, го ставаат на коцка својот живот. Затоа што без името, верувајте ми, ништо ќе биде. Ова е начинот. Ова е барем еден од начините. Да се секој онака како што најдобро може, онака како што мисли дека ќе помогне да направи нешто, за да оваа земја која што не ни е за ништо крива, ми каже благодарам некогаш. Знаете како нашите деца ќе не судат по нашите постапки. Она што ние ќе го направиме, тие ќе го живеат. Токму заради тоа, бескрајна, навистина бескрајна поддршка давам на Штрајкот со Глад и дури мислам дека, иако е тоа утопистичко гледање, мислам дека може би треба сите, цела држава, сите 2 милиони, барем на 24 часа да штрајкуваме со Глад. Значи, еве, оваа година, 2011 година, по втор пат се вклучувам во протестот Штрајк со Глад. Првиот пат беше 17 декември во библиотеката Бракјан Миладинови, каде што овој Штрајк со Глад го посветуваме не само јас и моите пријатели, начело со Ѓорги Филев, Борис Видевски и ред други наши учесници, околу 30-тина, во непромена на македонското име, односно на Македонија. Јас сум Ристе Волчевски, Скопје. Доброволно штрајкувам за непромена на нашето име, за непромена на Македонија. Тука сме сега два дена, од синоќа, денес и утре до попладне. Независно од временски услови, ние ќе издржиме. Нека се биде дека ние сме постоеле, постоеме и ќе постоеме понатаму, независно што мислат други. Јас сум Жаклина Серафимова, учесник во штрајкот со Глад за неменување на името Македонија. Ова го правам заради моите предци, моите поколенија, заради среќата во Македонија и во универзума, за љубовта и радоста за сите нас. Алелуја.